Општина Карпош уште од сега почнува со подготовките за одржувањето на шаховското европско првенство, кое ќе се одржи од 17 до 25 октомври. Над 800 врвни светски шаховски мајстори ќе учествуваат на овој голем спортски спектакл. Градоначалникот Јакимовски потенцираше дека поддршката која ја дава општина Карпош на спортистите ќе продолжи и натаму. Главната референца што ја стекнавме и која не препорача да ја добиеме оваа организација е најдобриот шаховски турнир Карпош Опен, кој прерасна во традиција, а е во категоријата најдобри пет турнири во Европа. Наградниот фонд за ова натпреварување, ова европско клубско натпреварување е околу 45.000 евра, тоа го обезбедува општина Карпош, како и 95 на сто од останатите трошоци, кои што се некаде околу 100.000 евра, ги обезбедува општината Карпош, се вклучува Агенцијата за млади и спорт и дел и градот Скопје, што значи дека заеднички правиме една извонредна манифестација која што сите љубители на шахот, не само овде во Република Македонија, туку и во целиот свет ќе може да ја следат и да уживаат во мајсториите на овој спорт. Во организацијата ќе учествуваат и Агенцијата за млади и спорт и градот Скопје. Инаку досега, иако пријавувањето сѐ уште е во тек, имаме пријавено преку 60 екипи, односно 48 во машка и 15 во женска конкуренција, од вкупно 24 европски држави. И она што е најбитно е што, на наше големо задоволство, практично во сите овие седум дена овие натпреварувања и онлајн ќе бидат презентирани на најголемиот електронски медиум на интернетот, на порталот chess.com, што значи дека некаде преку 700.000 до милион посетители на дневна основа ќе можат да ги проследат овие натпреварувања. По минатогодишната посета на претседателот на Европската шаховска унија, кој ги утврди можностите што ги нуди Македонија, ни ја даде довербата да бидеме домаќини на вакво шаховско првенство од ваков ранг. Се очекува од топ 50 играчи во светот да се појават на овој куп повеќе од 45, што навистина ќе даде голем одзив, како во Македонија, така и во светот. Она што го спомна и директорот на Агенција за млади и спорт, најголемиот шаховски сајт chess.com ќе го пренесува онлајн овој настан. Очекуваме околу милион посетители дневно, што навистина дава можност за реклама и на самата држава на ваквиот голем настан. Во моментов се пријавени 48 екипи во машка, 15 екипи во женска конкуренција. Од врвните играчи кои што веќе го најавија своето учество во дел од екипите, тоа се бившите светски прваци Топалов, Веселин Топалов од Бугарија, Владимир Крамник, секако тука се можеби идните светски прваци Накамура Хикару од Америка, Каруано Фабијано од Италија, Гири Аниш од Холандија. Сите овие играчи се дел од екипите кои што веќе се најавени со своето учество. Значи, во врска со преносот на партиите, би кажал дека преносот ќе се врши на 60 табли, така да 60 електронски табли, Шаховскиот клуб Гамбит Асеко во соработка, нели, со агенцијата и со Општина Карпош ќе обезбеди, за да може да се врши овој онлайн пренос. И за овој спортски спектакл, како и секогаш, Општина Карпош обезбеди богат награден фонд.